Ке постапувам во согласност со уставните одредби исклучиво во интерес на државата и на граѓаните на Република Македонија, посочил председателот Ѓорги Иванов за време на средбата со председателот на Уставен Никола Ивановски. Ваквите консултации доаѓаат откако првиот мандатар по изборите Никола Груевски не успеа да обезбеди мнозинство, зашто председателот и официјално добил известување од собранието дека нема предлог за нова влада, како и по различните толкувања на членот 90 од Уставот, во кој се наведува дека председателот во рокот 10 дена од конституирање на собранието, мандатот за состав на владата го доверува на кандидат на партија, односно партиите што имаат мнозинство во собранието. На средбата, како што соопштија од кабинетот на председателот, Иванов истакнал дека и досега постапувал исклучиво во рамки на своите права, должности и надлежности, почитувајќи го Уставот на Република Македонија. Оттаму најавија и дека консултациите за актуелната политичка состојба во земјава, кој започнаа со вчерашната средба на Иванов со евроамбасадорот Самуел Жбогар, на која македонскиот председател бил запознаен со ставовите на Европската Унија, ќе продолжат и понатаму. И додека јавноста е во очекување на потегот на македонскиот председател, големиот број недоречености во членови од Уставот не прецизираат конкретни рокови до кога и кому председателот на државата треба да му го додели мандатот за формирање на новата влада. Лидерот на опозицијата вчера побара од председателот нему да му го додели мандатот, убеден дека ќе успее да обезбеди парламентарно мнозинство, зашто пак ќе треба да добие подршка од ДУИ, без чии пратеници, и тој нема да може да формира влада и ќе мора да се оди на нови избори.